Работодавачот не може да му го откаже договорот на синдикалниот представник, ниту пак да го прераспредели на друго работно место без претходно да добие согласност од синдикатот. Се она што се однесува на синдикатите, Сдруженијето на работодавачите, колективното договарање и штрајкот е сместено во Законот за работните односи. Во моментов само синдикатите на повисоко ниво имаат својство на правно лице. Ова значи дека само тие можат да располагаат со сопствена трансакцијска сметка, да имаат печат или да поднесуваат тужба до надлежен суд. Со новото законско решение предвидено е дека вакво правно својство ќе имаат сите синдикати, што би значило дека доколку во една фирма работниците одлучат да основаат синдикат, тој ќе стекне својство на правно лице во моментот на упис во Централниот регистар. Ова сметаме дека би го приближило работникот до синдикатот на ниво на работодавач и на тој начин ќе ја зајакне улогата на синдикатот како заштитник на работниците. Новина е тоа што синдикалниот представник, освен од отказ, ужива заштита и од намалување на платата и од прераспределба на друго работно место. Работодавачот не може да му го откаже договорот на синдикалниот представник, ниту пак да го прераспредели на друго работно место без претходно да добие согласност од синдикатот. Новина е тоа што оваа согласност, доколку не ја даде синдикатот, нема да може да биде замената со судска одлука. Исто така значајна новина е тоа што општиот колективен договор за приватниот сектор, кој што се склучува на ниво на Републиката, освен областа на стопанството како досега, ќе ги опфаќа сите области на приватниот сектор и ваквата терминологија се провлекува низ целиот закон кој што треба да биде донесен.